Агенцијата за вработување на Република Македонија во Битолага одржа вториот саем за вработување на кој со своји штандови се представија 40 фирми и организации од Пелагонискиот регион. Според директорот на Агенцијата за вработување, саемските манифестации се одлична можност за презентација на биографиите на лицата што бараат работа, како и за презентација на фирмите што нудат нови работни места. Денеска сме повторпат во Битола во последните 3 години. И ја правиме втората манифестација, саеми за вработување во Битола како регионален центар, да понудиме на сите оние што бараат работа можност директно да поразговараат со работодавачите, а од друга страна работодавачите па директно да поразговараат со оние што бараат работа. Ја се надевам дека денес ќе имаме успешен ден, ден во кој што многу биографии ќе станат реалност, значи ќе станат вработување, односно многу оние што бараат работа ќе најдат работно место. А од друга страна се надевам дека работодавачите кои што секојдневно се јавуваат во агенцијата ќе најдат соодветни работници кои што ќе ги пополнат нивните работни места. Според информациите од локалниот центар за вработување Битола евидентирани се 5550 невработени лица, а најголем дел се со ниско образование. За работодавачите од приватниот сектор овие саеми за вработување представуваат можност да ја презентираат својата дејност и слободните работни места, со што стануваат поатрактивни за вработување. Овој настан ќе ни овозможи сознание за заниманијата кои се бараат од страна на работодавачите, со што младите луѓе ќе можат да се насочат во вистинска насока за нивно полесно вработување по завршување на образовниот процес. Работодавачите имаат можност да презентираат својата дејност, производи и услуги и сите други аспекти од нивното работење, како и да остварат контакти со голем број невработени лица. Во моментов на пазарот на трудот се бараат кадри со средна стручна подготовка, односно возачи, монтери, хигиеничари, продавачи, а се бараат и лица со познавање од информатички технологии, странски јазици и други струки. Ова е трет циклус саеми за вработување кој се одржува во повеќе градови во Македонија и има за цел поврзување на понудата и побарувачката на работната сила.